Стерна од Блаже Конески. Ја затнав стерната со бубаќ, со партали, со песочиште, со чакалиште, со камења, со карпи што ги натрупав на дувлото да крепат. Беше заден час, сонот ми скипна. Во ниедна доба сум модел да наслушам како приидува водата, како гргори, грчи и зајачува подземи, се лути некум, а не го разбираш зборот, се токми да излезе како сура мечка од пештера, да потера лов, ноке. Знаев, трпелива таа го чека својот час, таа ќе почека да го успие мајка детето, или лејката да запре во лулањето, елемијата во вртењето, таа ќе почека да вечераат орачите, да ги сопашат објалата, да ги потурат опинците со плева. Таа ќе почека да згасне последното жарче под пепелот, последното звонче во трлата да молкне, и пците да се притајат, и старците што ги мачи бесоница и кашлица да тивнат. Да биде глуво и спокојно и темно кога ќе рикне стерната. Таа го чека само својот час. Сите спијат, а само јас будем во трудната ноќ, како ајдут на пусија. Чекам. Полно од нејзиното подземно бучење, сиот намовнат кога за малку ќе молкне, зашто тогаш крои најлошо и се присеќава. Ми иде да викам, да мафтам со раце, да будам. И тогаш решив. Ја затнав стерната со бубаќ, со партали, со песочиште, со чакалиште, со камења, со карпи што ги натрупав на дувлото да крепат. Колку ликував, дека ја задавувам до мртовечко отпуштање, дека се послаб иде нејзиниот глас од подземјето, како да липа и да моли милост. Се повеќе се силев, раскинат од бест, со ногти корнев, и мавав, и шибав, и толчев, и трупав грамада. Брзав да не и се загревам. А кога запрев, задишен и потен, и минав со кална рака по челото. Кога се исправив сосем простум и вдишав со сета душа воздух и тишина. Чув. Некој подземи далеку. Се кикоти како да ја прекрил устата со дланка. Истрпнав. И еве пак е ноќ, и пак е ниедна доба. Сите спијат, а јас го загубив сонот. Ми бучи стерната в уши како никогаш, како да претекла сета во мене, овде, в гради. И под амарите ми придуваат темните подземни водје без починка, како јас да ја создавам стерната. И треба да го изречам нејзиниот збор. Наслушувам. Таа расте. Таа го чека само својот час, да биде глуво и спокојно и темно кога ќе рикне. Ќе се оттиши, ќе гргне, да поклопи, да подави, да повлече, да се успокои во ширината.